Во дневникот на регионалната телевизија од Ва ке гледате. Охрид ќе биде целосно исполнет за Великден. Охрид представен на сајмот за туризам во Велико Трново. Македонскиот туристички потенцијал представени во Тирана. Студентите задоволни од новите услови за сместување. Академи Василевски добитник на наградата Книжевна далга. Познатиот охридски ланец маркети Тамаро со нова понуда за своите купувачи. Охридскиот црвен крст вечер ве организира хуманитарен концерт. Полицијата поднесе кривична пријава против две лица кои што ограбија цркви во неколку охрид. Села. Во дневников избор на вести од светот и спортот, а започнуваме со трите настани кои што го обележа првиот работен ден ова недела. Охрид ќе биде целосно исполнет за великденските празници. Фатени крадците што оперираа во цркви во неколку охридски села. И по терористичките напади, папата Франциско решен да го посети Египет. Прв дневник на регионалната телевизија О2. Добар ден. Охрид за великденските празници ќе биде целосно исполнет со гости. Според најавите, најбројни ќе бидат домашните и гостите од соседството, а во помал број и од некои од европските земји. За надлежните, ваквите бројки се добра најава за предстојната летна сезона. Во пресрена на најголемиот христијански празник Великден, Балканскиот Ерусалим се подготвува за пречек на туристите. Според најавите, хотелските капацитети на Охридското крајбрежје се веќе резервирани со гости од земјава и странство. Исполнетоста е добра, не само за Великден, него тоа ќе ни биде и почеток на сезоната, можам да кажам, каде што од тогаш почнувајќи нели од сега за недела дена отприлика, букираноста е на добро ниво и престојува една добра сезона. Правиот човек на Охрид, градоначалникот Никола Бакрачевски, смета дека охридјани ќе имаат ретка можност за време на празниците да го видат градот полн како што никогаш досега не бил. Според најавите кои ги имаме неофицијални, значи најави и од туристичките агенции, од некои тур оператори, меѓутоа и од угостителите на туристичкиот еснаф во Охрид, за очекување да имаме голем наплив на гости од Република Македонија и туристи од соседните, пред се од соседните земји за време на одбележување на великденските празници. И јас сум убеден дека овие неофицијални податоци ќе бидат преточени во статистички бројки кои што ќе можеме набрзо да ги сумираме. Бакрачевски нагласи дека Охрид е подготвен да ги пречека гостите пред се во поглед на нормалното функционирање на градот со цел непречено одвивање на редовните активности. Општина Охрид во склад со активностите за промовирање на Охрид како атрактивна туристичка дестинација продолжи со сајмското представување на природните, културни и историски знаменитости на градот овој пат од 6 до 8 април на меѓународниот сајм за културен туризам и филмски фестивал во Велико Трново, Бугарија. Штандот на Општина Охрид беше посетен од многобројните посетители кои што изразија особен интерес да го посетат Охрид. Штандот беше посетен од бугарскиот министер за култура Рашко Младенов и министерката за туризам Стела Балтова, кои што изразија заинтересираност за активностите на Општина Охрид во насока на зголемување на туристичката понуда. Пред бројните учесници, гости и представници на туристички агенции, туроператори, медиуми и новинари од Бугарија, Турција, Виетнам, Јужна Африка, Португалија, Шпанија и Индонезија беа представени културно-историските знаменитости, природните богатства, различните форми на активен туризам, како и богатата содржина на сместувачките капацитети во Охрид. Во рамките на сејмското представување, Општина Охрид учествуваше и на филмскиот фестивал кој што се одржа во склоп на меѓународниот сајм за туризам со две видеопрезентации во категориите промошнал филм во време трајање од 3 до 20 минути и адвертајзинг филм до 180 секунди. Во изминатите 3 години Општина Охрид директно или индиректно оствари успешни и забележителни презентации на меѓународните сајмски манифестации и успеа да ги прикаже своите потенцијали во вистинско светло.
Агенцијата за промоција и поддршка на туризмот на Република Македонија викендов за прв пат ја представи туристичката понуда на Македонија на првиот меѓународен сајм за туризам во Тирана, Албанија. За време на сајмот беше потенцирана и важноста на регионалната соработка. Туристичката понуда на Македонија представена пред 73 изложувачи и гости на првиот меѓународен сајм за туризам Mediterranean Tourism Fair, што се одржа викендов во Тирана. За време на сајмот за туризам во Албанија, кој беше во организација на албанската влада, агенцијата ги представи природата и културата со кој располага Македонија пред 73 излагачи и бројни гости, а интересот беше огромен, посебно од помладата публика. Штандот на Македонија воено беше посетен и од видни представници на албанската влада како Милва Економи, министер за економски развој, туризам, трговија и предприемништво на Албанија, Ардит Чолаку, директор на Агенцијата за туризам на Албанија, но и од Стојан Карајанов, амбасадор на Република Македонија во Албанија. Директорката на Агенцијата Лела Крстевска беше учесник и на панел дискусија за време на сајмот, заедно со министерот за трговија и индустрија на Косово Хикмете Байрами, министерот за економски развој, туризам, трговија и предприемништво на Албанија Милва Економи и Брајан Вилиам, координатор на Обединетите нации во Албанија. За време на дискусијата на Словена како регионална соработка во туризмот во контекст на меѓународната година за одржлив туризам и развој, предизвици и долгорочен поглед, Крстевска ја истакна суштината на меѓународната соработка во регионот и ја потенцираше нејзината важност во име на одржливиот туризам. За време на панелот Крстевска стави акцент на тоа дека оваа година земјите од Балканот, Македонија, Албанија, Србија, Црна Гора и Босна и Херцеговина заедно ќе се представат на сајмот за туризам во Јапонија како една дестинација за азиските земји, со што се потврдува важноста на регионална соработка. Целосно се реконструирани блокот А и блокот Б од студентскиот дом Гоце Делчев. Наскоро ќе започне реконструкцијата и на останатите два блока и до крајот на годината. Се очекува целиот студентски дом да биде завршен. Студентите кои што денеска се префрла во ново реновираните блокови задоволни од условите за сместување. Студентите од блоковите В и Г од студентскиот дом Гоце Делчев од денеска започнаа да се префрлуваат во реновираните блокови А и Б со цел да се овозможат услови за отпочнување на градежните активности во нереновираните блокови. Преселувањето ќе се врши етапно и секој ден ќе се вселуваат по два ката од студентскиот дом и за две недели се очекува околу 300 студенти да добијат современи услови за живот. Студентите се презадоволни од новите услови, велат дека во реновираните блокови имаат одлични услови. Претходно престојував во блокот В, еве моментално како што можете да видите, сме во реновираниот блок А, каде што слободно можам да кажам дека блокот е стварно фантастично направен. Исто така со реновирањето на овој блок добивме перални и сушални кои што ни беа неопходни. Апелирам до сите студенти што е можно повеќе значи да се одржува хигиената во реновираните блокови. Па ова ми е четврта година како седам во студентскиот дом Гоце Делчев. А претходните услови, па можеше да се деси лифтот да не работи, мувла да се деси под зидовите, но сега со реновирањето тоа веќе ќе го нема, а има веќе во секој блок ќе има по два нови лифтови, собите се многу добри. Тоа ќе ни даде поголема мотивација за да побрзо завршиме факултет. Во завршна фаза е и набавката на мебел за сите државни студентски домови, а во тек е и замена на стариот мебел и во сите останати домови во Скопје, пошто ќе бидат опфатени домовите во другите градови. Станува збор за инвестиција од 1,5 милиони евра и таа ќе биде заокружена во следните два месеци. Со реновирањето на студентските домови се вложува во студентскиот стандард. Студентите кои се движечка сила во општеството конечно добиваат услови какви што заслужуваат. Лауреат на наградата Книжевна Далга, што доделува Сдруженијето Бран и ревијата Бранување од Струга за 2017 година, е поетот Христо Василевски, одлучи Советот на манифестацијата Струшки книжевни средби. Наградата се доделува за личниот придонес во афирмацијата на балканските книжевни вредности во светот и за воспоставување на нови патишта на соработка.
Академик Христо Василевски е добитник на наградата Книжевна Далга, што ја доделува Сдруженијето Бран и Ревијата Бранувања. Василевски пишува песни, есеи, книжевни критики и романи, автор е за деца и возрастни, а твори на македонски и на српски јазик. Објавил преку 100 наслови, а автор е на повеќе од 300 авторски трудови. Составувач и издавач на бројни антологии на македонски и српски јазик. Собственик е на издавачката куќа Арка од Смедерево. Тој е добитник на над 50 дома домашни меѓународни награди и признанија, а неговите дела се преведувани на повеќе странски јазици. Василевски е член на Македонската академија на науките и уметностите, на Славјанската академија за книжевност и уметност во Варна, Бугарија, на Меѓународното сдружение на писатели и публицисти во Рига, Латвија и на многу други писателски асоциации. Наградата Книжевна Далга на академик Христо Василевски ќе му биде доделена на годинешната манифестација Струшки книжевни средби. Досегашни добитници на оваа награда се Мерси Ика Исмајловска од Македонија, Милјурко Вукадиновик од Србија, Вања Ангелова од Бугарија и Олга Лалик Кровицка од Полска. Представата на Алфабет повторно пред Охриѓани. Заради големиот интерес, Охридскиот народен театар повторно ќе ја изведе театарската представа «Аналфабет». Представата ќе се игра утре на сцената во Центарот за култура Григор Прличев. Инаку, оваа комедија е работена според текст на Бранислав Нушич, а е во режија на Ѓорги Ризески. Започна со работа хард дисконтот Тамаро Лимит во рамки на познатиот охридски ланец Маркети Тамаро. На околу 400 метри квадратни изложени се над 500 продукти кои што се продаваат по исклучително ниски цени. Поохриѓани и гостите од денеска ќе можат да купуваат брендирани производи за домакинството по поволни цени. Тоа им го овозможува познатиот охридски ланец Маркети Тамаро, кој денеска го отворија најголемиот хард дисконт во Охрид и пошироко. Уште на самото отворање редици граѓани чекаат да влезат и да видат што ќе понуди дисконтот, што само покажува дека оваа нова поволност и нов бренд со сигурност ќе биде прифатен од охриѓани. Ќе понудиме асортиман од околу 500 најосновни артикли кои ќе се продаваат по екстремно ниски цени и ќе ги има само во овој дисконт. Ќе има многу производи под брендот на Тамаро и сето тоа на задоволство на нашите верни купувачи, порачуваат од Тамаро маркетите. Денес се отвори најголемиот хард дисконт во Охрид и пошироко, Тамаро Лимит. Во него се застапени до 500 производи за сите потрошувачи по екстремно ниски цени. Тамаро Лимит ќе биде отворен од 11 до 19 часот. Маркетот ќе работи на околу 400 метри квадратни и се наоѓа веднаш до Тамаро 6 маркетот на улицата 7 ноември. Ќе работи од 11 до 19 часот и има 45 слободни паркинг места за купувачите. Во Црвениот крст Охрид во тек е реализација на националната програма за млади ЦКПХВ Црвен крст во акција промоција на хумани вредности, која што има за цел да обучи младинци на возраст од 13 до 17 години кои што ќе бидат способени да пронедат целна група, да ги истражат потребите на целната група и да изнајдат решенија за да ја остварат целта, конкретна помош и облажување на страдањата на оние на кои што помошта им е најпотребна. Младите организирани во тимови веќе преземаат конкретни активности за реализација на својата цел. Еден од тимовите работи на собирање средства кои ќе бидат наменети за помош и овозможување на дете од социјално загрозено семејство од Охрид за да може да оди со своите врсници на училишна екскурзија. Волонтерски тим на младите од ПХВ програмата при Црвениот крст од Охрид под мотото во потрага по изгубените насмевки ќе организираат хуманитарен концерт што ќе се одржи вечерва во Центарот за култура Григор Прличев, а со цел средствата од продадените влезници и од донациите во собирните каси на Црвениот крст да бидат наменети за помош на самоохрана мајка од Охрид со две малолетни деца. На концертот учество ќе земат повеќе талентирани млади од Охрид, а дополнително за убавата атмосфера ќе се погрижат студиото за тан соната и стендап комичарот Никола Тодоровски. Во продолжение на вестите на регионалната одва телевизија од билтенот на Министерството за внатрешни работи за поважните настани во Охридско-Струшкиот регион.
Секторот за внатрешни работи од Охрид поднесе кривична пријава против 33-годишниот СД од Охрид и 51-годишниот Скопјанец АС поради постоење основи на сомнение за сторени 7 кривични дела тешка кражба, од кои 2 во обид. Во периодот од јуни минатата година до 17 февруари годинава на подрачјето на охридските села Лескоец, Старо Лескоец и Горно Лакочери, пријавените во повеќе наврати со употреба на погоден предмет извршиле тешки кражби во црквите Свети Илија, Света Петка, Свет Спас, Свети Наум и Свети Тома, од каде одзеле околу 2000 денари. Струшката полиција пак поднесе кривична пријава против 57-годишниот МК од Струшкото село Биджево и против градежна фирма од Охрид поради постоење основи на сомнение за сторени кривични дела бесправно градење и узурпација на недвижности. Пријавениот како управител на градежната фирма како инвеститор, без согласност од станарите и без решение, започнал со градба на настрешница, гаража во двор на колективна стамбена зграда, која се состои од метална конструкција затворена од три страни. Од страна на градежната инспекција при Општина Струга е донесено решение за отстранување на градбата. Екипата на Струмица и во следната сезона ќе игра во Македонската прва лига. Струмичкиот состав славеше победа против АВ Охрид 79-71 во одлучувачкиот дуел по кој што се изборија за првото место во плей-аут лигата. Струмичани пред последното шесто коло имаат поен плюс во однос на Охриѓани и дури два недостижни во однос на Битолски Пелистер. Во првата лига ќе игра и АВ Охрид. Макар што загубија во Струмички парк пред последниот круг и гостувањето во Скопје против Вардар, имаат победа повеќе во однос на Пелистерци, но што е поважно, и подобар меѓусебен скор во меѓусебните 4 дуели, па дури и нивни пораз од Вардар и победа на Пелистер против Струмица во последниот круг нема да ги смени работите во оваа мини лига за обстанок. Дуелот во Струмица решавачки за домашната екипа блескаше екс репрезентативецот Владимир Брчков. Реализираше крилото на Струмица дабл-дабл ефект кога беше најпотребно, 26 поени и 10 скока плюс 4 асистенции. Но добро одработи комплетната прва петорка на струмичкиот прволигаш. Интересно, Девин Брукс не бе најефикасниот играч на АВ Охрид затоа што Милојевик запиша 25 поени, а американецот оствари двоен скор од 21 поен и 12 скока. Дневникот на О2 и графички приказ на временската прогноза.
почитувани, на регионалната телевизија О2 го следевте првото издание на Дневникот. Имајте пријатно попладне со програмата на О2 телевизија.